Gledate Respublika video podcast. Kako do odgovornog radenja? Na ova tema razgovarame со професорката Дивна Пенчич од Архитектонскиот факултет во Скопје и со Ана Ѓорѓиевска, советник во Министерството за транспорт и врски. Професорке, дали воведениот мораториум за градење во Обштина Центар доведе до поголем ред во урбанизмот? Мораториумот, пред се би сакала да кажам, дека е донесен за да се овозможат поволни услови да се направи една евалуација на состојбата во самата општина, но и на деталните урбанистички планови. Оно што од некакво предходно искуство го знаевме е дека делумно и начинот на кој што се донесувани и што во тие документи постои, деталните урбанистички планови допринесуваат за оваа состојба која денеска ја имаме во градот и затоа сакавме да си обезбедиме простор и мест, нели време, да можеме да ги евалуираме плановите. Сега, допрва треба да следат резултатите. Ние сме дојдени до некакви сознанија, каде се направени пропусти и не се секогаш намерни пропустите, нели не секогаш колегите несовестно си работеле, меѓутоа во многу една чудна атмосфера се правени плановите, многу долго трае изготвувањето на плановите, многу често се менувала правилниците, законот многу често е менуван, така да е доведено во една состојба во која деталните урбанистички планови се произведуваат дополнителен хаос во градот. Оно што очекуваме сега, затоа што имаме направена евалуација на десетина планови во центар и ги имаме сознанијата, да се постапува по тие сознанија, препораките се каде да се подобри, што да се подобри. Во соработка сме и со град Скопје, затоа што и тие даваат своје мислења. Во соработка сме и со Министерството за транспорт и врски и заедно гледаме да направиме подобри планови. И мислам дека тоа ќе вроди во некаков плод. Еве сега, откако ќе се направи таа ревизија, што извршната власт, еве прашање за госпоѓата Ѓорѓиевска од Министерството за транспорт и врски, може да направи? Значи, кој е следниот чекор? Ќе има санкции или ќе има рушења? Или... Што е тоа што конкретно после овој процес треба да се прави? Значи, првично сакам да кажам дека термин мораториум во постојната законска регулатива во Законот за просторно и урбанистичко планирање како таков не постои. Мораториумот е еден начин, како што кажа и професорката, да се направи ревизија на донесените урбанистички планови. Мораториумот, мислам дека првично се однесува во однос на градењето. А редот во урбанизмот би се донесол и би се уредил со носење на со донесување на нови урбанистички планови, кои нови урбанистички планови треба во нив да бидат вградени одредби и насоки кои во досегашниот период треба да ги има направено општината центар, ако прашуваме конкретно за општината центар, која што има мораториум на одреден број на урбанистички планови, значи тие недостатоци во да се отклонат и да се новите урбанистички планови да бидат да нудат плански решенија каде што ќе се штити просторот, јавниот простор, а и воопшто хуманото живење во еден град. Дали тоа значи дека ова е задача на локалната самоуправа? Што има тука Министерството за транспорт и врски како улога? Министерството за транспорт и врски како улога има единствено надлежност во донесување на законски регулативи за подобрување на параметрите и стандардите и истите тие при планирањето да се почитуваат од страна на сите вклучени чинители во постапката кога се донесува урбанистичкиот план. Министерството за транспорт и врски од тој аспект веќе изработува нов закон за просторно и урбанистичко планирање кој е во напредна фаза и тоа беше на ЕНЕР, на ПВР, сега е беше доставен до сите надлежни институции кои ги тангира Законот за просторно и урбанистичко планирање. Тие мислења од институции сега се вградуваат и во најскоро време тој закон како предлог треба да биде доставен до влада и понатаму да продолжи во собраниска процедура. Со тој закон би се уредиле сите овие работи кои сега
еден вид кој сега нас не се, кои се недокажани во постојната законска регулатива и недоречени, за да понатаму не може да се прави злоупотреба на законите. Професорке Пенчич, до сега еве силни инвеститори, може би корумпирана администрација со честна исклучоци влијаја да ја подхрана таа агресивна градба во општините, не само во Скопје, ни с цела држава, на сметка на јавниот интерес, на зеленилото, на подобар сообраќај. Како еве слушнавме, нов закон се подготвува. Како значи да се убедат овие фактори да работат во јавен интерес? Што е клучно во оваа ситуација? Сметам дека законите доволно нудат можности да се работи по-одговорно. Мислам дека сега многу треба да се работи на свеста на сите чинители, дека не е работата во интерес на некој инвеститор, него вие имате инвеститор кој за себе потоа ќе одговара за, не знам, 1000 жители, кој ќе изгради зграда. Меѓутоа, локалната администрација, министерството, сите во процесот на планирање одговараат за цел еден град и за цела една држава како ќе се гради. А заборавено дека улогата на планирањето, на урбанистичкото планирање е заштита на јавниот интерес. А приватниот интерес, интересот на инвеститорите, сам си се бори за себе. Меѓутоа, токму затоа планирањето е измислено во светот, јас неколку пати тоа сум го кажала, за да ги заштити оние што немаат заштита, односно целиот јавен интерес. Од инвеститорите треба да ги заштитиме и самите што ќе купат од нив и самите што ќе добијат пари од нели местото кое што ќе го продадат, затоа што утре кога се наоѓаат во улога на корисници на просторот, немаат градинки, немаат школи, немаат игралишта, не можат од зграда да излезат, немаат кај да паркираат и не се свесни во процесот додека тоа се гради. Значи затоа многу е силна улогата и на законодавните нели тела и на оние што го водат целиот процес и планерите, нивната совест, навистина на треба да се поработи на нив. Да. Господја Ѓорѓиевска, што е клучно еве во овој процес? Значи да се принудат инвеститорите да работат во јавен интерес, но и администрацијата да направи услови за тоа. Значи првично мислам дека во законската регулатива и во урбанистичките планови и во одобренијата за градење, во проектната документација, кои се изработени од одредени проектанти, овластени, проектантски фирми, планерски фирми, значи, и во тие документи, и да се испочитувани сите стандарди, и нормативи и параметри, ние и понатаму гледаме дека на лице место, всушност, може би се случува нешто друго. Може би тука е моментот која треба да кажеме дека инспекцискиот надзор, може би треба да го засилиме на терен, да се контролата над имплементацијата на тие стандарди и нормативи, дали се испочитувани согласно урбанистички план, согласно проектната документација и кога секој еден ќе знае дека некој треба да ја контролира неговата работа, може би тогаш сите малку попрофесионално и поодговорно и доследно докрај би си ја работеле својата работа. Значи, во однос на сите, да речам, чинители вклучени и во однос на јавната државна администрација, проектанти, надзори, изведувачи, ревиденти, значи, ако секој е контролиран за својата работа, тогаш мислам дека би ги отклониле овие некои девијации кои нас не се случуваат во општеството. Покрај протестите на граѓаните во општина Аеродром, нова зграда со 250 станови спроти мајчин дом сепак ќе се гради. Жителите ги обвинуваат поранешните и актуелните локални власти за неодговорно носење на деталниот урбанистички план и издавање дозволи за градба. Се противат на узурпирањето на зелените површини на сметка на бетонски градби. Додека во општина Центар е ставен мораториум на некои од плановите, уставниот суд укина три детални урбанистички планови во општина Карпош. Граѓанските активисти бараат ревизија на урбанистичките планови и во останатите општини. Стопанствениците ги обвинуваат властите дека блокирањето на урбанистичките планови во општините Карпош и Аеродром ја чини економијата 1 милијарда евра.
Тие предупредуваат дека ако се намали трендот во градежништвото, становите ќе поскапат. Професор Кеве, уште е актуелно градењето во Скопје. Зошто е ситуацијата ваква? Дали има голема побарувачка за станови, па заради тоа процесов никако да престане, се уште е во тек? По планските документи има уште и 97-ма, би рекла и предходниот од 85-та генерален урбанистички план на Скопје, дека Скопје цело време има проблем на суфицит на станови. Секогаш во Скопје има повеќе станови од колку семејства. Сега се разбира дека во текот на години има нови семејства на кои ми е потребно нови станови, секако, и има семејства кои не обезбедила по разни немање финансиски можности да се обезбедат. Меѓутоа, тие се многу мал број во однос на тоа колку има многу повеќе станови и колку уште се форсира да се гради. Сме направиле анализи на некакви делови од Скопје, каде што, ако е планирано да има 10% според планот изградба дополнителна на станови, се гради 400% плюс. Останува нејасно зошто толку се инвестира, меѓутоа тука економското, веројатно економисти би требале да го кажат тоа, најлесно инвестирањето во станови. Најефтино е, најлесно е, најлесно се добиваат одобренија, најлесно се окупира земјишта и луѓето уште кај нас имаат потреба да затворат пари, оние што имаат вишок пари, да ги затворат во станови, дека друга безбедност немаат. Госпоѓа Ѓорѓиевска, како Скопје и останатите градови во државава да ги направиме градови за живот по мерка на граѓаните, значи да бидат удобни градови? Првично, децентрализацијата всушност е цел, со децентрализацијата целта е да се остави на општините самите да го планираат просторот. А Министерството како транспорт, за транспорт и врски, како надлежен орган, треба да овозможи да направи атмосфера, клима, со законски регулативи, да ги уреди, а понатаму треба обштините да ги спроведуваат тие одржливиот и планиран развој во градовите. Е, сега, ако обштините тука и самите немаат желба правилно да си ги развиваат собствените градови, тука немаме ние, значи треба сите луѓе да се вклучат преку јавни трибини, преку сите не само чинители, туку сите преку јавните предпријатија да се урбанизмот да се доведе и урбанистичкото планирање да секој граѓанин и секој жител во општеството треба да биде запознаен што тоа значи донесување на еден план генерален или детален. Што тоа за него ќе значи, што тоа за неговиот сосед ќе значи, што тоа ќе значи за градот. Значи, на некој начин, јавната свест да се подигне. Професор, ке вашето размислување? Ние имаме проблем дека правиме градови за автомобили, па имаме градови за инвеститори, ние немаме градови за луѓе. Не им ги обезбедуваме условите, меѓутоа и самите, сите, во општините, во министерствата, приоритети даваат на нешто друго или на чисто, еве сега вака ќе изгледа урбанистички план, очекуваат граѓаните да го разберат. Јас како некој што предава урбанизам, па кога ќе видам од прв пат план, па се не можам да разберам, додека не се задлабочам, граѓанин па ич не треба да знае како, зошто му е планот. Тој треба да ја знае јасната визија, определба, за тоа ги гласал нели советниците и градоначалникот. И се сложувам со тоа дека децентрализацијата требаше да донеса проактивност на локалната самоуправа. Централната власт си е таа што ги донесува законите и го контролира процесот. Целата улога е на градоначалниците и на советниците. Ние се соочуваме и со советници кои воопшто не мислат за своите граѓани. Ние сме ги избрале и не ги ни познаваме кога сме ги избрале и тоа нели на нашата свест треба се работи. Меѓутоа, тие советници лесно дигаат рака за или против за нешто што влијае на 40.000 жители и одлучуваат и за школи, и за градинки, и за урбанистички планови, така да се сложувам дека мора да се отвори овој процес и планирањето за граѓаните не треба да биде отворен на крај, кога веќе ќе види ќе се нацрта план, него треба да се работи. Затоа се зборуваше за урбаните заедници. Чи урбаните заедници треба да се места каде што граѓаните се којдневно ќе можат да дојдат и за добро и за нели и за лошо и да се пожалат и да се повалат и да понудат помош и да добијат помош за секојдневното живеење.
Ви благодарам. Гледавте Республика, видео подкаст.